Се потешко во Штип до слободно паркинг место. Горивата секој понеделник со поскапа цена, паркинг услуга едва и се наоѓа. Според граѓаните кои случајно ги сретнавме во централното градско подрачје, проблемот лежи во неколку точки. Прво, едно семејство користи три автомобили, од друга страна мале бројот на паркинг места, возила има многу. И токму заради тоа за слободно паркинг место во Штип треба да се помолите или да имате голема среќа. Гледам ги блокират колите, значи за 20 динара му блокира колата, за 1000 динара да му земат. Најголем срам е тоа во Македонија. Најголем срам. За 20 динара некој може да има потреба од колата моментално да отиде негде да заврши некоја работа. Значи мора да ги тражи ни, да ги молят тука на сграда еден саат за да му одблокират и да платят. Значи тоа е најголем срам. Најголем срам. Нека му се наплатени, ако толку дошле до тие 20 динара на човек да му блокират кола, нека го пречекат и нека му наплатат и 50, да речем, и 100 нека му наплатат. Али да му блокира кола, тоа е најголем срам. Ако излезете со возило, лесно не можете да најдете парк? Нема, нема. Оно до душе више почна и спорните улички више са пуни. Не можеш да се паркираш дома пред куќите. Тешко за тоа што секој поеден у кола, секој од дома издевани на 5 километра, 500 метра нема издеват. Без потреба излеват и затоа нема. Местото е толку, а колите, денос ден, секоја фамилија има по две коли и нема место за паркирање. Зависи кои ќе се качат, ќе се плати и ја мислам дека празник ќе биде. Мислам дека нема да се качат. Нема ни паркинг плац, нема ништо. Тоа са криви одговорните, нема да мора. Гледи каде се паркирани, види. Види во ого, кај го има. Нема го нигде. А паркинг плац, нема они викат ќе прават гаражи, во, ништо, Штип. Е најзапустен град. Изградба на катна гаража во Штип беше предизборното ветување на сегашниот градоначалник Иван Јорданов. Прашавме дали и кога истата ќе биде изградена. Во телефонски разговор за Емнет телевизија Јорданов истакна дека се работи на обезбедување потребни документи, а истата треба да биде готова до крајот на годината. Општина Штип е во постапка за обезбедување на сите потребни документи и одлуке за изградба на катна гаража во нашиот град. На располагање има повеќе локации кои се разгледуваат, а најверојатно ќе се одбере онаа позади Домот на културата Ацо Шубов, простор кој сега се користи како паркинг. Монтажната катна гаража се надевам ќе биде готова до крајот на оваа година, со што Штип по 30 години од осамостојувањето на државата ќе добие ваков објект, кажа Јорданов. Со изградбата на катна гаража ќе се зголеми бројот на паркинг места во Штип, а со тоа ќе им се излезе во пресрет на барањата на граѓаните.